Здружението за рурален развој Лака Агролидер на 15 август започна со имплементација на проектот Надзор на терен, мониторинг на потенцијална злоупотреба на административни ресурси на локално ниво. Проектот ќе трае три месеци, заклучно со 15 ноември 2025 година. Целта на овој проект е да имаме веродостојни докази и информации за потенцијалната злоупотреба на административните ресурси на локално ниво. Што тоа значи? Тоа значи дали се користат јавни простори, дали се користат службени возила, телефони или друга опрема која што е општинска или е на јавните институции, а при тоа се користи за политички цели или политичка кампања за определени политички партии. Исто така, целта на проектот е да имаме отворени, отчетни и транспарентни општини и јавни институции кои што ќе бидат достапни за сите граѓани на општината, а нема да бидат достапни само за една политичка партија за време на изборната кампања. Она што го прави овој проект иновативен е тоа што злоупотребата на административните ресурси, за која што сме биле сведоци минатите и предминатите избори, сега веќе ќе се документира и ќе стане доказ за тоа дали постои или не злоупотреба на административните ресурси на локално ниво. Со оглед на тоа дека се локални избори, се спуштивме на локално ниво, меѓутоа исто така ќе се мониторираат не само јавните институции и оние институции кои што се на општинско ниво, но исто така ќе се мониторираат и просториите и институциите кои што се на национално ниво, меѓутоа се во определена општина. Лак Агролидер како проект, во проектот ги има општини, за мониторинг ги има општините Долнени и Струмица, меѓутоа целокупниот проект опфаќа повеќе од 25 општини и има над 50 акредитирани монитори, односно набљудувачи, кои што се излегуваат директно на терен, мониторираат, но исто така ги мониторираат и веб страните и социјалните медиуми на општините и на јавните институции. Дополнително со овој проект ќе се подигне и свеста на граѓаните и на населението за тоа дека општинските пари, општинските ресурси и опрема се ресурси и пари за сите граѓани, а не за припадници на определена политичка партија и не може да се користат за афирмација или поголема промоција на политичка партија во предизборната кампања, за време на предизборната кампања или пред официјалното започнување на предизборната кампања. Во текот на ова време додека ние мониторираме, сведоци сме на дека има злоупотреба на административните ресурси на локално ниво, но официјалните резултати, официјалните податоци ќе бидат објавени после завршувањето на проектот, односно најдоцна до крајот на 2025 година, каде што точно ќе биде кажано и наведено што е она што се мониторирало, каде има злоупотреба на административни ресурси на локално ниво, кој злоупотребувал и како треба понатаму да тече постапката. Во рамките на проектот се ангажирани монитори кои што ги набљудуваат општина Долнени и општина Струмица, кои што се ангажирани од страна на Лак Агролидер во рамките на проектот. Мониторите имаат обврска за теренско истражување, односно истите вршат теренски посети на јавни настани, понатаму учество на јавни службеници, како и учество на изборни кандидати. Овие три видови на настани се мониторираат директно и на лице место од страна на мониторите, бидејќи истите треба да присуствуваат лично на организирањето на овие настани, односно на присуството на пуштање на инфраструктурни проекти, понатаму присуство на културни манифестации, како што се разни видови на фестивали, концерти, изложби, како и спортски настани за време на овој период. Конкретно, треба да се набљудува и да се мониторира што всушност се случува, односно каде се одржува овој настан, дали се работи за јавни простории, како што се училишта, спортски сали или други јавни простории, понатаму да се мониторира дали има присуство на јавни службеници на овие настани, а исто така и присуство или искористување на административни ресурси во рамките на таа кампања. Конкретно се врши и мониторинг на веб страните од овие две општини, како што може да видите, и при набљудувањето на веб страните или објавените видеа, сето тоа треба да се утврди, односно дали има учество на јавните службеници, понатаму каде настанот се одржува, дали е во јавни простории, односно објекти, дали има исто така објава на јавни називи, како што се имиња на општини, дали има присуство на градоначалници, дали има присуство на директори и други раководители и конкретно дали се искористуваат јавните ресурси. Значи, освен теренското истражување и присуството и мониторинг на лице место, исто така се врши мониторинг и на веб страните и на социјалните медиуми. Сето ова соодветно треба да се мониторира, во смисла да се изготви фотодокументација, видеодокументација, сѐ она кое било забележано на терен и соодветно да биде внесено во извештаите.